Започна и новата сезона на Пријатели, емисијата за милениќиња на нашата телевизија. По пауза од една година, Пријатели, повторно со нас. За првата емисија од оваа сезона, прв гостин им беше Сашо Паркет, човекот кој најмногу ги насмеа гледачите од првата сезона. Пријатели се враќаат на малите екрани со многу нови и интересни содржини за сите љубители на животни. Термините се во недела во 18:30, вторник 19:30 и сабота 11:30 часот. Во неделата започна премиерата. Веќе ќе одиме секој викенд. Се очекуваше на година, веќе има правевме пауза. И па започна емисијата Пријатели. Така, како ги бирате содржините, нели, од емисија во емисија? Имате представување на доста и интересни видови на животни и секако интересни гости. Како ги бираме? Па вака, пред се гледаме луѓето да ги сакаат животните. Гледаме луѓе кои што се приврзани кон животните. Обично одиме ке огледувачи, ке огледуваат некоја раса или огледуваат некоја екзотично миленичи и ни кажуваат како треба се огледува миленичето, како треба се негува, како треба се негува крзното, како треба физиолошките потреби да се научи да оди надвор и слично. Веќе споменав дека значи сте снимале и доста интересни видови на животни, кои се оние најопасните кои ги имате опфатено во вашата емисија? Па не би рекол дека има опасни, затоа што тие се повеќе, јас не ги сакам толку многу за чување во мојот дом, но сепак животно како животно секој е добро. Тие се ланнокрвните животни, значи змии, тарантули, тоа што јас не би го чувал дома во секој случај. Во секој случај најмногу ги сакам кучињата, мачињата, ајде да речеме крчаче, нешто што можеш да го погалиш, да ти ја возврати љубовта. Нешто потопло би рекол така. Така, дали сте имале некоја интересна ситуација, значи некоја анекдота од самите снимања? Дали сте имале некои проблеми со самите животинчињата да ве нападнат или слично? Не, воопшто тоа се не се случило. Тоа сепак тие знаат кои се луѓето што ги сакаат. Единствено се случило кога ќе држиш нешто игуана или нешто од раката, па да сака да панни, значи да сака да избега, крчач исто така, иначе напаѓање до сега нема. Има уште една новост, значи во вашата емисија, овој пат, освен тебе, значи имаме уште еден водител, т.е. водителка, меѓу тоа ќе те оставам тебе да ни ја представиш. Да, вака, значи во емисијата Силвана Здравковска е една од водителките, уште една ќе биде Вероника Жежовска, таа беше порано на детски парламент, така да не бидам сам, мора да има бубава половина до мене. Во оваа емисија ќе ви помогнат околу одгледувањето, дресирањето, социализирањето на вашите сегашни или идни миленичиња. Планирани се изненадувања за вас, исто така се отворени за вашите прашања, кои ќе ви ги одговараат, но и ќе ви помагаат околу изгубените миленичиња или околу оние кои што сакате да ги вдомите, купите, подарите или продадете. Дружете се со вашите најверни пријатели секоја недела во 18 часот и 30 минути со Пријатели на Тера телевизија.